Потпретседателката на СДСМ Радмила Шекеринска утрово околу 8 часот и 30 минути била дел од сообраќајната незгода која се случи кај Марзинци, односно на клучката од селото кон магистралата Демир Капија – Гевгелија. Таа во автомобилот марка Мицубиши Пајеро била заедно со нејзиниот татко. Позади нив се движел автомобил Шевролет со гевгелиски регистарски таблици, управувано од 27-годишната БТ. Во моментот кога Шевролетот започнал да претекнува, ја изгубил контролата и се удрил во банкините на коловозот, а потоа се забил во џипот на Шекеринска. Девојката која била во автомобилот била со лесни телесни повреди, но сепак и била укажана лекарска помош во гевгелиската болница. БТ е задржана на 24-часовно набљудување во болницата, а потпретседателката на СДСМ Шекеринска, заедно со нејзиниот татко, се без телесни повреди и се во добра општа здравствена состојба. Од полицијата соопштуваат дека сѐ уште се врши увид, а по истиот ќе се знаат и точните причини за загубената контрола на Шевролетот, но и за материјалната штета која е направена при сударот.